Сестри и браќа македонци, ве поздравувам сите насекаде по целиот свет. Дојде време кога мораме да се обединиме, да бидеме едно срце, една партија, една голема љубов за нашата заедничка мајка Македонија. Ова се пресудните моменти од еден долг историски процес во кој не негира, не раселува, не преименува, ни го одзема сето она што е нашата светост, нашето име, нашата историја, нашата традиција и корени. Сега е моментот кога мораме сето тоа да го одбраниме, после толку извојувани битки, после толку жртви паднати за ова наша слобода, за ова наша држава, нам, како генерација, повторно, на дневен ред ни се постави уште една голема задача – одбрана на татковината. А како ќе одбраниме татковината? Само со единство, само со љубов, само со сплотеност. Затоа, секаде, драги македонци, каде и да сте, ајдете заедно да го крениме нашиот глас и да кажеме «Доста се пазаревте со името Македонија!» Доста не ја бришевте историјата, доста ја прекрујувавте картата на Македонија. Македонија е нашата мајка, Македонија е нашиот единствен дом, Македонија се што помнат нашите предци, Македонија сме ние и Македонија ќе биде за нашите идни поколенија. Со љубов, со единство, сега е моментот да ја одбраниме Македонија.